Vă mulțumesc pentru susținere, dragi voi prieteni, de ce vă mulțumesc tot de la televizia, vă o vreme, de la TV serie, de la TV vesti, de la prieteni unei ca politică partie, la napredovat de o carieră, ca vie e vecer, vă reșimte, de la prieteni tu, că eu vă mulțumesc tot de la prăzătă. Значи можете некако постепено да си ја развивате кариерата, драги мои, преку партија, партијски книжки, ова е само за еманција. Ви благодарам многу за присуството, кога се слушнавме со Петар, првиот мовет кој што му го реков беше и еден човек има таму, и еден човек да допре нашата порака, еден човек, ќе имаме голем успех. Така да вечерва добро дека сте во толкав број, мисля дека ќе му уште поголема заинтересираност, но сепак е недела и сепак влезот е бесплатен. Да беше со пари, ние како наш менталитет би платили, ама вака без пари, па без пари нешто таму нема не ото. Тој е тој менталитет за кој со кој што се бориме цел живот, али никако нема да мрднем од тоа. Така да, ветувам, али не останува меѓу нас, дека ќе дојдам во Кавадарци, ката да ќе биде 150 дена и ќе биде полна салата. Ви имате кратиси сите што да ја па сериозно. Дали мислите дека ќе успеам во тази дел? Да? Не ми прави лице. Знаете, што има да има пак поле. Не, се шегувам. Првата идеја со која што почнала се занимавам со мојата небазична професија, тоа е стендап комедијата. Мојата базична професија е актерството, потоа магистрирав театарска режија, пак во моментот кога дипломирав глума, почнав да се занимавам со стендап комедија, од една причина, од немајкаде ми камерије. Од тоа дека немаш друг избор, немаш друг излез, и морам да почнам со тоа да се занимавам и на некој начин своите идеи да ги споделувам преку стендап комедијата и да се шегувам за работите за кои што во реалноста ме пиздеа. За кој што ми беа дојдени преку глава, затоа што секогаш чекав некој или нешто да дојде, да ме земе, да направи нешто со мен, да се случи. Сега тој го говорам ова целото, пак од самиот себе си ми доаѓа вака да си повратам. Си викам, знаеш, самиот гледав говорници на најразлични настани, кај што веле, како ти треба да го направиш првиот чекор, нешто Коста Петров, знаеш. И ми се повраќа од такви моменти, ама видете, не за политиката Коста Петров, зовете ме како са си гледаме на првото ова, на таја смисла. Такви говорници, како тие са седат, тие се како успешни, тие нешто направиле, па сега другите во публиката седат, како тие не се успешни, па са ги гледат оне како ти треба да направиш нешто, окей, знам и. Малку ми, на моменти ми се безсмислени тие говори такви, и тоа е иронијата абсурдот на ваквите нешта, затоа сакам пред да започнам со самата моја кратка презентација, да кажам нека и јас сум на вашата страна. Јас сум на страната, каде што секој дневно се борам пред се да излезам од таа комфорт зона. Од таа зона кога треба да бидам изложен и да покажам на мене со прст за нешто. Најголемиот мој страв, и се надевам дека идам по големите стравови за луѓето говорници, да застанат на микрофон и да зборуват пред луѓето. Заради тоа што луѓето седат од таму и очекуваат дека нешто се случи, ја ги нешто кажа. Пред да започнам да се занимавам со стендап комедија, кога се вратив од Скопје за битула, ослабив 20 кила, са ги вратив. Значи, пак време во комфорт зона, се вратив и некако од... Значи, сите приказни започнуваат со тоа дека од дете некој сакал да се занимава со нешто. Кај ме беше така? На вистина, ама не знаем дека тоа е стендап комедија. Затоа што не бев јас по живеам и живеам во населба, која што беше некако на судички настроена, уличарска. И некако таму се учеа правилата за животот на улица, секој дневно, со сите тие борби на улица. Јас никогаш се неам Степан во таква улица, живеев никогаш. Али секогаш знаев некако да би скористам осокот. Секогаш бив организација на тепачка. Во штабот не постои. Кога ќе видиш. И имав нека игра која што се измислихме сами, играта беше многу едноставна, не знам како, спонтано се случи да се собираме сите деца пред една продавница и да се шегуваме на сметка на комшиите. И тога се шегувавме за еден многу сериозен дечко кој што беше како главен на цела улица, беше буквално мафијаш, и тога сите почна да се смеат на негова сметка. Додека јас пробав да направам некои шеги на таа сметка, и тога сватив дека хуморот има многу силна моќ, дека е многу силна алатка, да ги разоружа,
tak vydeluje. Tak i razoružan si te tije mitovi okolo nekoja propaganda koja ramotela. Толку време за тој бит да се створи. И тоа како дете некогаш ми останало. Запишав на факултет за драмски уметности, завршив актерски игра во класа на професор Владимир Гилчин, се вратив в Битола и чекам некој да ме земи. Чекам некој да почне да работи со мене, да правиме представи, да работам во театар и така натаму никој не ми се јавува. И почнав да ги пишувам сите тие приказни случаи и почнав да настапувам во живо. Ми требаше и пари и екзистенција некако да. По локални телевизии, по Facebook во тоа време, се рекламирам, следам комедија, прв пат во живо, во локални, така натаму, во Битола се случува настанот. Со 300 работи, но прета започнам да се занимавам со тоа, со самата припрема за стендап комедијата, порачав една книга, се вика стендап комедија Killer System, како се припрема стендап, што значи и така натаму, дело моето актерско искуство, искористувам сите работи, но докрај не сум сигурен и ми е страв, да излезам пред публика и да кажам нешто. А тоа треба да го направам по локал, затоа што тука кога седите вие многу полесно, вие седите, немате друг избор, ќе ме слушате. А замисли во локал кога имаш можност да седиш со другарите, да разговараш, имаш можност да пиеш пијачки, имаш можност да правиш што сакаш, да зборуваш гласно, а овде некако се постави на работи не правилата дека вие седите, слушате некој. Ако не ми се допаѓа, заминувате и крај. Е, јас треба во локал тоа. И најавен е настанот, се случува настанот и првата вечер имаше 300 луѓе кои платија по 100 денари. Тоа беше технова заработувачка да беше чисти 35 денари. Любоморни сте? Не, пред самиот почеток на настанот тоа е да луѓе се бака, купуваат карти сите, уште не знаат и тоа беше најавен момент. Како функционирам? Значи несвесно почнав да се занимавам со маркетинг. Што значи успори маркетингот? Да се изрекламираш тие да гледаат нешто што во живо, во нивниот град, нивното место, никога не се случи. Стендап комеди ти има, гледане на филмови, гледане на YouTube, нешто во живо не. А јас во живо не сум настапил. А ти платија постојани. Тоа е човек кој што стои на врата, јас треба да влезам 300 луѓе во локалот на стегање, голем локал се. Влегува и ме носи 32 и вика, ова е од заработувачка, од калтик, вика, не, ќе ме убија, тако е лошо. Мора да се смеат. Најтешкото нешто, на вистина, да. Не си сигурен, добре, од многу фактори се го прашај. Излегов и нас, на бегата беше супер, се беше во она најдобро можно сценарио што може да се замислиш, реагираја, беше супер, беше забавно и од тогаш почнава се занимавам со стендап комедијата. Имам на 700 настапи, имам настапувам на најразлични настани, така натаму. Но бев пред да започнам со тоа, во таа комфорт зона, пробам да направам некоја презентација. Но со Петар, кога се слушнав, му реков дека не сакам да бидам многу професорски настроен, не мислам. Бев во таа комфорт зона, а во комфорт зона секогаш имаш потреба да си при контрол на работите. Секогаш да ги контролираш. А да се занимаваш, да се занимаваш со работа која пара од тебе креативност, креативен фри контрол не постои. Мора да го те заборавиш таа контрола, мора да се пуштиш во тоа и да не знаеш од која страна може да те удри некаков камен, карпа и така натаму, и да бидеш спремен да паднеш и да се срушиш. Стравот е огромен. И сега ќе вратам од тоа. Ова е јас сон. Да. Сите овие оправдувања си имаш и бараш и порком овие нови оправдувања. Зошто не, да не ја направиш некоја работа? Зошто да не излезеш на сцена и да го направиш кој што сакаш да го направиш? Ова сега ово е својот пример. Вие си имате своји примери сега. Но секогаш постои еден момент дека не можам поради ова, не можам поради ова, не можам поради ова и секогаш што е страх. Значи, дипломира фактерска игра, како што кажам, дипломиран актер, пет помеѓу ова да бидам вака да играм со кралеви, со така натаму народни приказни да играм, некои такви шит срања, да, реално, искрено, или да направам нешто што јас сакам да го направам. Затоа што долги години сонувам да го направам тоа. Преедноставно, ништо имаш микрофон, има луѓе и кажуваш нешто, тие доаѓаат, се смејат, се поминуваат убави работи, се смееме на работите на кои што треба да плачеме или плачеме во реалността за жал. Толку работи од страна на политички работи, од страна на цела пропаганда што се случува во обштеството,
Најдобро да се насмееме за тоа што сериозни работи не ги пикаат во буцките сериозни чорби за тоа за кои што секој дневно буквално сме на работна екзистенција и имаме постојано тоа прашање кога е денот, кога ќе дојде да си седиме добре. Затоа барем да се смееме кога тој дојде. И дури да излезе бугарскиот пасош. Мала ше. Излезе ти. Да. И секогаш оправдување. Следно оправдување, друго оправдување, трето оправдување. Како што почнам да настапувам, како што почнам да правам. Почнам да ме бадат сите можни страни. Например, во Ростоше, прекрасно место, ми се јавуваат, сакаме да дојдеш тука да направиш стендап, си викам чека на кој начин ќе биде цялото. Сепак ние овој дел се знаеме дека Ростоше во главата ми е само кога има избори. Ростоше и таму друга некоја изборна единица. Одам таму ме пречекаа луѓето неверојатно искуство и кога прашам каде ќе настапува? Па сакаат сите да те видат, овде на улица. И настапив на улица, се собра цела општина и беше прекрасен настап и пријатно искуство. После одредено време сакам да направам еден апдейт на стендапот и да направам нешто кое што ќе има нешто плюс, еден мал апдейт. Тоа е ова кукла, ова е свинка Валдо. Тоа е таков мапет кој што зборува. Немам време затоа што во меѓувреме јас играв представи во Народниот театар во Битола секојдневно, припремам најразлични представи. Нема време доволно да ми се промовирам и немам доволно шанса. Тоа е еден пат. Паднав и болю да ја имам куклата, не ми се оствари мојата идеја. Ето е тој фиерзон. Кога изденуваш на сцена и кога во мојата глава пред да изденеш, вака ми е впечатано дека ти ми републиката. Да, дека ти еш тама, дека си ти каква хова, хова. Тоа е тој страх. А ова е фотографија, кога се вратим во Битола после моето студирање, немав никакви активности и работев како клоун во игротек за родители, за деца. Има еден многу јак впечаток, имав, во моментот кога почнам да го промовирам стендапот и кога станам многу популарен низ цела држава, еден од моите колеги пронашол слика, тоа е оваа слика, и ја поставил на Facebook. Тоа е тоа зло, македонско. Затоа вечерно случајно ја најдов, затоа вечерно знакам да ја споделам со вас. Да, бев клоун кога се врати во студирање. Во моментот, кога сакам да се протиставам на тој страф, реши готово. Сега е шансата, морам па макар и да изгорам, што ви рекле. Направи фотосесија, имавме дори и лого, ова е логото, кој што прв пат пред 9 или 10 години, пред 9 години се појави за стендап комеди stand-up.blk и имаме десника од првиот настав. Го лектирам во Битола, тоа е роќен клуб во Битола, кој што не постои за жал, се наоѓа во подземјето на Безистерот. Неверојатно искуство, стварно. И ова се првите два плакати. Тоа е Redline stand-up комеди, а Redline може да напишам stand-up комеди. И да се знае за шо е. Тогаш беше реклама да чекај. Значи ова јас сум, не е представа, не е монограма, тука сте на комери, да се знае, тој е таму. Фотографија на Петар Тасевски, ова е исто така, локарен познат фотограф, може некој го знаете. Ова е исто. Love Story Македонистан се вика. Ова е исто пред 8, пред 9 години. И со овие плакати ги лепев пред самите настани. И на крајот тебе. Тоа беше шифрата, како ствари пробав некако да се спротиставам на стравот и како на момент запали целата работа. Кога решив да направам едно видео на YouTube, затоа што предходно настапи во Битола, втор настап имаше 10 луѓе, затоа што толка е градот, тие 300 луѓе што сакаре да дојдат дожде, тие 10 луѓе дожде на вториот настап и во еден момент престанам да имам реклама, да како да се рекламирам, одам во Скопје, настапувам во Магор, во една кафе книжарница, таму одидат колегите, пријателите, првиот настап беше фул, реагираја, пријатели, сите како, аа, супер, а, втор настап договарам имаше 7 луѓе публика, праше газдарицата, сакаш да го откажиш? А јас од Битола закривам со автобуси, со се микрофони, материјали, пиши се, викам, не, седнахме во еден круг, и седнахме во риф и почнем да си го кажем во материјалот. Исто еден неверојатен впечаток од таков настрој што до сега во живот да сум немал, беше многу позитивно и беше супер.
На првиот настан во Скопје кога бев, ме покани газдата на Чубокс, исто локален стар локал. Дали ми сакал да настапиш во Скопје во Чубокс? Да, викам супер, вака сад. И тој, тој ми ти смен, вика. Значи 150 евра карта, 100 ка за тебе, 50 за мене. Викам, не, не, човече. Имам мојот труд да заработува, да заработува тој. Викам, окей. Доаѓам на првиот настап во Скопје во, во Чубокс, имаше некои 15 луѓе публика само. Страшно. Потоа дознам дека во клубот одат луѓе што се, например, онака, не жените, не мажени, например, така по... Замислите, нив никој не може да ги кој сакаш да си, значи, седнати вака, тести на 15 вака и вака да станат. И... Ајде да смеме. Така вече да добавим кошто да се плати 150 евра и смеме. И јас сам се трудам, бојде и тој шпинга се трудам, како ајде сега ќе настапам, се ќе видам како што треба, едно време гледаме на девојка предмена вака пред. Ужас, био снимено тој материал, никога што нијам пушка на живота. Едноставно така yes. И во моментот кога реши да почнам да правам некаква реклама, ги снимам првите мои видеа, детска да соба и ги објавив на YouTube. И стана неверојатен хит. Тоа беше тоа. Да. И понатаму почнаа проблеми, најразлични проблеми, во смисла и на дел коментари од страна на колеги, од страна на вработени во театарот, на кој начин ти го правиш тоа, чекај са приватно, дај запрете, не сме тој да настапува така, политички партии, не му да зборуваш колку за ова, одиш, например, една уке школа, ти надкапни ти извадени, мала опомена, па тој ги вако со... И така натаму еден куп проблеми кои беа ситни на почеток се чини невидни, а понатаму тие станува се поголеми, поголеми, значи на Facebook, нешто ако почнеш политички да се шегуваш на одредена сметка, па ти пуштаат најразлични пораки. Сепак ова е Македонија, да не заборавиме што на тие работи. Али сте тие работи се пребродија. И ова е една слика, една илустрација на мојот пријател од Дарко Ристевски од Литово, кој што вака еден мајмо му покажу, вака со бананата. Потоа нови работи, тоа е таму на фестивал, во Скопје фестивал се одржуваше 4-5 години, Балкански фестивал за стендап, пред 3500 луѓе публика и за мен едно од најголемите искуства вака пред најголема публика. Потоа еден проект кој што не доживеа голема популярност беше на ТВ-21. Значи проект кој што се занимаваше со секојдневните случувања во државата и како некако ток шоу каде што се коментираат тие работи, каде што беше малку по-жестоко во изразот. Не беше како сега само се смееме за да се смееме, шега ради шега, но малку беше по-жесток и се погажуваше некаков став према работите. Беше супер гледано интересно, но немаше доволно маркетинг, немаше доволно фама да се крие за целата работа. Во меѓувреме јас почнав да се занимавам со театарска режија, т.е. магистрирам во класа на професор Слобода Муковски на Факултет на драмски уметности. Значи, не сакам да заправи, да се фокусирам само на оваа работа ми крај. Направи две представи во Битолски народен театар. Тоа е првата представа Кокошка од Николај Кургада. Овие представи се направени со нула денари буџет. Со никаква поддршка, со нула денари. Оваа представа пред недела дена имаше 70 пати изведба. 70 изведби, 70 пати представата се игра. И тоа да знам, замислете кај нас, каде што нема не знам каква реклама, не знам каква можност да се рекламира една представа. И другата представа, ова е втората представа, тоа е Пијани. За ова представа имаме плакати, само за плакати ни дадоја театарот. И поддршка некако од стари костими, од стари сценографии, како да се собере некако да се направи. А за ова представа нема плакат. И затоа е само една фотографија од целата екипа од Битолскиот театар и плюс луѓе кои што не се вработени. Ова престава си да сега повеќе од 40 пати, со време руски автор. Ама едноставно, во нашата држава не се цени каков ти успех правиш. Накрат останува сам на себе. Останува само една твоја лична сатисфакција. Што е жално, мислам. Без разлика на сите признанија, обществени, на сите награди кои што може да ги добиеш, ти накрајот да може да завршиш како обичен голтер. Ше е жалко, мислам, али тоа е реалността некако.
И пробувам да бидам реален и искрен и затоа сите работи кои што ги кажувам овде немаат никаква задина. Моето време заврши, само уште многу кратко. Тоа ми е еден од подрагите, еден од подрагите работи кои што сум ги направил, ги спомнав многу кратко со вас. Уште ова нешто, на крајот, значи ова екипата од Пијан, театарската представа, пробам да направам приватен театар. Тоест театар кој што нема да има куќа, нема да има никаква организација, едноставно, тоа ќе биде една идеја за театар. Но за жал многу брзо пропад, но уште не почна. Да. И сега веќе во декември ќе имам прва представа, затоа што се некогаш беше проблем. Се некој очекува некакви плюс работи кои што, например, не знам, немаш буџет за сценографија, немаш буџет за костими, немаш буџет за хонорари. И во еден момент тој ентузијазам постепено почнува да се троши, што е жално и губи од смисла. Затоа решив првата представа која што ја припрема и е во тек, да биде првата представа на мојот приватен театар, кој се вика Театар Носорог. Носорог затоа што ги боди сите работи и коментира и се смее и ироничен и е абсурден и така натаму. Ова е тој таа комфорт зона и сите работи кои ги поминуваме низ ова. За да стигнеме на крајот, да застанеме на здрави нозе и повторно да паднеме, и повторно да го почувствуваме стравот, и повторно да се мотивираме, и повторно да одиме напред. Ова е, значи, првата престора која ќе случи на мојот театар. Се надевам дека кажав некои работи кратко, сега ко остава микрофонот за останатите говорници. Оно што сакам да го споделам со вас најкратко е да не се плашите да бидете поразени. Затоа што секој дневно ми се случуваат падови, но најважно е во падот да знаеш дека ќе можеш да станеш и ќе можеш да одиш напред. Е сакам, чао!